Гаранцијата за млади покажува изворени резултати, а членството во Европската унија ќе отвори дополнителни перспективи за младите, рекоа денес на преса од Штипскиот огранок на Социјалдемократската младина на Македонија. Во првите 5 месеци од спроведувањето на младинска гаранција како пилот програма веќе се вклучени речиси 2000 млади луѓе. Од нив 586 млади се веќе вработени, 705 млади се вклучени во активните мерки за вработување, а 952 млади лица се дел од услугата за посредување при вработување. Преку оперативниот план за вработување веќе се офатени над 4000 лица. Членството во Европска унија значи неограничени можности за стекнување квалитетно образование и пракса, признаени дипломи на секаде низ Европа, можност за доквалификација и напредувањето на знаењето на различни универзитети. Преку европските програми за образование и мобилност, младите од Македонија ќе стекнуваат знаење и вештини кои им гарантираат добри, подобро платени работни места овде во нашата земја.